Деновиве во општина Берово започна изградбата на крак од улицата 23 август во ромското мало во градот. Со ова ќе се реши проблемот со пристапниот земјен пат до семените куќи на десетина семени домови. Проектот опфаќа поставување на бекатон плочки во должина од околу 100 метри и ширина од 3 метри со претходно изравнување на теренот и истиот се реализира со средства од буџетот на општина Берово за 2017 година. Јас како градоначалник со службите од локалната самоуправа континуирано работиме на подобрување на животната средина во градот Берово и се разбира во другите населени места во општината. Мислам дека тоа што е влезено во мојата програма, сите проекти кои се наведени во програмата се реализирани или во проценти да се изразам негде околу 90% наведените и ветени проекти кон граѓаните се реализирани. Мислам дека тоа го работиме заради тоа што проектите кои ги наведовме и ги ветивме во програмата беа побарање на граѓаните и во консултација и во координација со граѓаните, зашто стварно таму каде што инвестираме, таму каде што градиме, тоа е потреба, е потребно е. Инаку во Берово продолжуваат инвестицијските вложувања за изградба и реконструкција на повеќе улици и патишта во општината, ветени од градоначалникот на општина Берово.